Воведувањето на системот пар непар и поскапото паркирање ќе бидат едни од првите мерки што ќе се применуваат во случаите на алармантно загадување на воздухот. Ова го заклучила владата на Република Македонија на својата неодамнешна седница, на која биле разгледувани предлог мерките на Министерството за животна средина и просторно планирање за намалување на загадувањето на воздухот. Министерството за внатрешни работи е задолжено во најбрз можен рок да направи измени и дополни на законот за безбедност на сообраќајот на патиштата, со цело возможување спроведување на наредбата за ограничување на сообраќајот, односно воведување на мерката пар-непар. Им се препорача на советите на општините и предпријатијата за јавен паркинг да разгледаат можноста за зголемување на цената на паркинг услугата при надминување на прагот на алармирање, со што би се стимулирало користењето јавен транспорт како и друг вид алтернативен превоз, се наведува во соопштението. Граѓаните барем оние кои денеска ги анкетиравме со поделено мислење околу тоа колку овие мерки ќе придонесат околу намалување на загадувањето на воздухот. Не знам дали ќе се реши проблемот. За пар не пар иди во обзир, за поскапување на паркинзите не. Моја лична мислење. Така, сметате дека со овие мерки пар, би се намалило аеродром? Да, би се намалило. Да. Не, ништо нема да се намали. Не, не. Аеродзагадување до сега веќе помина сезоната. Тоа за нас има можи. Па добро е тоа со пар не пар беше едно време, така? Паркингот да се намали, така? Да се поскапи. Да се поскапи, да. За сметка на тоа дека нема да се возат возилата. Па, нека се поскапи паркингот. Само да имаме почист воздух, да можеме да дишиме. Не би верувала во тоа. Отида на денешната младина, му треба превоз, му треба со мали деца превоз. Не знам, за со пар непар едно време беше 90-тите кои години беше пар непар. Така, јас мислам дека ако се поскапат паркинзите, ќе настрадат зградите од околу другите што се приватни паркиралишта, што се бидејќи живеам во зграда каде што имам паркинг и не се живее однатат од зградата што се паркираат диво да речам. Така, не плаќат, во секој случај баре малку дали ќе влијае на намалување на аеродзагадувањето? Може. Не можам да тврдам ништо, сигурно може. Освен ова, сите органи на Државната управа се задолжени, а е препорачено и укажено на агенциите, фондовите, бироата за водите, јавните предпријатија и акционерските друштва во Државна собственост, како и на единиците на локалната самоуправа да ја преполуват употребата на службените возила при надминување на прагот на алармирање. На јавното предпријатие Македонски шуми му е укажено во рок од еден месец да изготви и до владата да достави анализа за состојбата на дрвната маса што се користи за огрев од домакинствата во Република Македонија во однос на процентот на влажност. Во рок од 2 месеца треба да изготви и до владата да достави план за постепено постигнување на стандардот од 20% влажност на дрвната маса, што се користи за огрев од домакинствата во државата, се потенцира во соопштението.